Enchanté. Il y a gendarme, je ne puis pas. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Окей, вербалните мастики за жвакање, колку да можеме, можеш да ги исклучиш у студио звучниците да не ти фатат фонија. Thank you very much. Да ја поздравам мојата драга екипа и екипата ве поздравува вас. Ја поздравувам и емисијата ве поздравува вас. Драги мои, одиме во живо, нели, стандардно, антени, сателити, чуда и врагови, но идеме нели на кабелски, па дури и блокирани, но идеме и ливе стрим, што со стримот на ТВ Сонце, кој си иде 24 часа, ете и јас се протнувам на мојот Facebook профил, каде што може да не следите. Дај го компјутерот. Ете. Бути, гуди. Така што добре дојдовте на сите. Вау, прва минута уште не помине, имаме 31 гледач. Невероватно, многу ватно. 2 пута 50 синусна снага на GBL L20 овдека што ги гледате од страна со Pioneer S401. Така што мислам дека можеме да ги задоволиме минималните квалитети за она што би се нарекувало hi-fi. Драги мои пријатели и пријателки, првиот дел од емисијата ќе го презентираме малку за книги. Ја би ги отворил со задоволство вашите предлози за каква книга и што треба да се прочита. Имено, нели, саем на книги, популарни се книгите во овој момент, многу нови изданија. Имам јас со некои книги што сакам да се испофалам што читам. Инаку да ви каже Чичо еден многу добар трик. Имено, имате омилена книга и почнуваш да ја читаш, но после 20, 30, 40 страни доаѓа едно заситување. И колку и да читаш, не иде повеќе, брат. Мислам, ретки се тие книги, треба да е птено на трилер, белетристика, кај што ќе те завлече. Тешко може филозофска книга или некоја аутобиографска, но има луѓе кои имаат висока концентрација. Но обично белетристичари и вака површни луѓе како мене, ке после 3-40 страни веќе почнеш да коциш паѓа концентрација. А ти се чита уште. Осеќаш внатрешен порив. Тогаш е најдобро. Остаја книгата и почни друга. И така можеш 2, 3, ми се случувало и 4 книги да читам. 4 книги да читам. Првата најмногу, втората помалку, па помалку, најмалку и после пак се враќам на првата со многу свежи. Изгледа нашите центри когнитивни имаат потреба за некоја разноликост, малце излегување од некоја колотечина на единичен ток на мисла, ушто сум паметен, бре. Мајка вакво чедо више не реѓа. Толку сум бил паметен, тоа не знам што да ви кажам. Али затоа толку сум бил лубав, што мајка ми овдека ми го врзуваше лигавчето вака на чело, одоздола вака ме ранеше. Драги мои пријатели и пријателки, во првиот дел би сакал да ги чујам вашите предлози, еве ако не ви се јавува да филозофирате, да ги слушнам предлозите што интересно од книга откривте, што препорачувате и зошто. Би било убаво да слушнеме малце една реченица, две. Види, Јанко, таа и таа книга многу е добра, се работи за тоа и тоа, уживам да ја читам, ја препорачувам. Оваа се зезнав, ја баталив, не ја читам и така натаму. Ја извадив неколку книги кои ми се во мојата трајна колекција и секогаш покрај креветот, на кои можам да се навраќам редовно. Имам околу 3-40 такви книги, другите си стојат и имам доста непрочитани книги кои ја многу луѓе ми праќаат книги и вика те молам прочитај и кажи ми твое мислење. Јас со задоволство, луѓе, не можам да постигнам. Но еве да ви кажам што читам. Една од книгите кои ми се како некакво откровение во и научна, но и духовна смисла ми е Прирачната психоанализа. Прирачна психоанализа е книга на струмичкиот митрополит Наум и
е доста интересна затоа што се занимава со еден сегмент кој многу од оние неуките, како не, Џон Клис е втората книга, тука со од Дедо Наум идам ја на Џон Клис. Тоа е Јанков, мало рок, мало казачок, како што сакаше Тито. Книгата е издадена по повод 30 годишнина од изборот и востоличувањето на неговата сесветост господин Вартоломеј за архиепископ, Константинополски и Вселенски патриарх, мојот надлежен епископ и духовен отец во времето кога престојував на Света Гора, чиј свет благослов ме покрива од тогаш до денес. Предстојател на Светиот Синод на Црква, единствен надлежен за решавање на прашањето на административната автокефалност на возобновената Охридска архиепископија во лицето на Македонската православна црква Јустинијана Прима. Го слушнали ова, драг у Христа, брате? Ја го забора и воведов, а види како во целиот концепт се надоврза во цело ова. Чудни се патиштата Божи. Нема секој да го разбере, али тоа е добро. Значи, низ призма на нашето православие, психологијата и психоанализата. Психоаналитичарите и духовниците доаѓаат се поблиску во една точка, каде што крутоста кај психоаналитичарите и научниците и медицинарите се повеќе се доближува затоа што ги гледаат реалните резултати од духовниот живот, од исповеста и послушанието кој човек ги добива со одредени психички проблеми, оптеретувања, дилеми, па и по-драматични состојби кои се преименуваат без, да речам, хемии, интервенции, драстични, физички, шокирачки и така натаму и така натаму. И тоа е многу интересно и мислам дека како времето ќе поминува, психоаналитичарите и духовниците се повеќе и повеќе ќе наоѓаат заедничка основа. Искуствата на психоаналитичарите во техниката е навистина добре дојдена. Не дека нашите духовници се обучуваат, они го имаат просветлението и нив им доаѓа интуитивно затоа што се благословени, а како што знаете, на апостолите не учеле јазик. Они по благослов, Светиот Дух, пламенчињата и почнале да говорат јазици. Тоа се пак малку теми, но Прирачна психоанализа е една од попопуларните книги меѓу клирот, така што топло препорачувам. Каде да ја најдете, ја искрено појма немам. Најонака можам само да кажам дека се изгребав за пар копии, една за мене, дури не добив ни благослов со некој подпис ово она, а ја ќе видиш ти. И вовед доктор Ангелина Илиевска. Ангелина е една шармантна дама. Еве само во пар работи, пар реченици. За сите кои прашуваат како може еден мирјанин да пишува предговор за беседите на еден духовник, да кажам управо се, не може. Како што еден познат духовник пишувајќи за својот уште попознат отец учител, која е светјата да свети, да сведочи за сонцето, но сепак не е невозможно. Утехата е макар слабиот пламен на светјата, кој е сепак подсетник за постоењето на сонцето. Мојата задача е да го пренесам мојот слаб пламен на други незапалени свеќи. Затоа не им пристапувам на беседите на владиката Наум, ниту како теолог, ниту како духовник со опит Свети Јован Лествичник, вери Христовиот татле. Па да започнам со преводот на непознатото во она што е познатото од световните знаења. Мислам дека она непознатото се содржи во духовниот опит на владиката Наум, кој се содржи и произлегува од саќето на светите отци кои се негови учители и по лектирен пат и по повеќе преку непосредна поука во оние години поминати на Света Гора. Така отприлика звучи низиниот вовед, кој очигледно е оптеретена со тежината и светоста на
владиката Наум, кои со неговиот опит. Но на страна сето тоа, да не го фалиме повеќе, си знаеме кој е и што е. Мудроста што ја кажува за психоанализата може на многумина да им помогне, ако ништо друго, во најмалку да најдат излез од скоро безизлезни ситуации. Океј, тоа е тоа. Прирачна психоанализа. Мислам дека ова и докторат ќе биде. Да не знам. За жал, ја се трудам, сакам да бидам христијанин, сакам да бидам мирјанин, но не вака како Ангелини и што ти ја знам, луѓе кои навистина грабаат со ногти едноставно да се откорнат од човечкото, од гревот и да станат подобри луѓе. Ја не се трудам, изгубив надеж, кренав раце и све што добро ќе видите од Господ е, све што е лошо од мене. Немам, не знам, џабе ми е што сум 30 години и со духовник и се причестувам, но тие промени што ги има не се мои. Не се мои. И значи, единствено, само што мојот најголем греф е што се грижам. Навистина човек како мене, каде што од милион ситуации Господ ми има извадено, а не јас сам, навистина стварно не би требало да имам никаква грижа за ништо. Јас сум некако, затоа и си останувам верен на моите јунаци од моето детство. Многумина ги имаат филозофи, светители, многумина имаат, не знам, вакви или онакви продуховени писатели, мислители. Јас го имам Џон Клис. Џон Клис е типче, еден од оние кои го формира движењето наречено летачкиот циркус на Монти Пајтон. Човекот кој хуморот го воздигна на врвно ниво, кој го обликуваше современиот хумор и кој се уште, например, денеска се бори против оној фашистички, инклузивен, наметнат кансел култура, каде што во класични фашистички норми денеска секој хумор е прогласен за еретички, фашизоиден и дека треба. Јас сум една од првите жртви во Македонија на таа кансел култура, која се обидуваше да докаже дека во светов, а особено дека во Македонија владеат фашисти, дека јас, нескоро ќе кажам, бев еден и тука сум негдека меѓу најпопуларните и најпознатите медиумски личности. Шо да прднам у микрофон, одма тоа се дебатираше, какво е општеството, ете, вакви ги имаме, и така натаму, и така натаму. У повеќе наврати ме направија фашист, дури и напишаа бела книга за фашизмот, затоа дека јас сум бил фашист, бод да го прости тој што ја напиша книгата, заврши како што заврши. Но сето тоа беше со политички, нели, затоа што сум јас конзервативец, демохристијанин и моите светогледи се далеку спротивни од левичарските, шаренолики, либерални перверзии кои денеска се спроведуваат како врвна и единствена демократија со сета интенција да ги применуваат методите на фашизмот, а во истото време да викаат дека се антифашисти. Џон Клис е напишал својата биографија. Луд човек немал милост ни за себе, а ни за својата мајка. Првите 3 реченици кои ќе прочитате вика: мојата златна мајка беше луда жена. И оно го опишува тој однос, мислам дека таа доскоро беше жива и мислам дека такви работи, јас сум се кркотал, не е препорачливо книгава да ја читаш пред спиење. Значи, книга пред спиење, ќе ви кажам што може да се чита, затоа што Џон Клис и ненамерно, пазете, он ненамерно пишува хумор, таков му е мајндсетот, таков му е светогледот, таков му е духот. И тоа кога ќе го врзе во реченица, ти не можеше да не се насмееш.
Ја сега ќе прикажам неколку книги овдека, драги мои, а би сакал, еве, ако ништо друго во коментарите на стримот, ако има некоја будала уопште да не гледа, се извинувам за она уопште. Напишете што читате, зошто читате, или може да се јавите на телефон. Предпоставам дека Вајберот е напишан тамо? Да. Подолги реченици све се разбира. Немој у еден збор да или не, оти ако вака долги реченици од озгора чекај, ќе видам. Го нема. Не е напишан. Имам обичај бројот на виберот да биде напишан на стримот. Овој пат не е, добро. Не се јавувајте. Добро, уствари, јавете се, зошто да не. Значи, Џон Клис, книгата се вика "И така ви велам", да ја горната камера. Издадена е кај нас за Либрис. Побајаги е книга. Тоа е автобиографијата на Џон Клис "И така ви велам", и сето оно што се очекува од незиниот автор. Луцидна, промислена, провокативна и пред се забавна историја за тоа како едно високо и срамежливо момче од Вестон Супермер стана своевидна легенда. Не своевидна, он е легенда. Имаме гледаш на линија. Добро вечер и повелете. Баш ме потикнавте со тема за книгите и јас исто се автокнигала. Си земав еден комплет книги, си дал Хари Потер. Иако сум возрастен, сепак осекој сум сакал да ги прочитам и конечно беа преведени на македонски и баш ми е драго што е таков светски бестселер го имаме на нашиот. Повтори, извини, ја не чув баш најубаво. За која книга говориш? Хари Потер серијал. Хари Потер, душо златна. Хари Потер ги гледаше ти филмовите? Да, ги имам изгледано, сакам сега и книгите да ги прочитам, зашто ова есен не чека и нова игра од светот на Хари Потер. Кажи ми, како ти е, вака, си го гледал филмот, како ти е кога ја читаш книгата? Ја има ли истата мистика, содржаност и возбуда книгата? Книгата забрала и многу подетално од филмот. Значи, некои настои не се подетално опишани, него самиот филм, значи, филм кога се знае дека е кратено, но па еве ја по една спротивност на тоа ми е Хобит од книгата, од кој Питер Джексон извади 3 филма и сите 3 беа добри. Ја го исчитав Хобитот, па и гледав филмовите и убава симбиоза беше постигната тука. Питер Джексон е навистина уметник од врвна класа и он тоа што го направи со делата на Толкин е неверојатно. Да, Хобитот е книга која онака и ја е прочитав, ништо не ми остави. Која ги видов филмовите изведил спектакл. Да, но и мене книгата беше исто толку привлечна за читање. У 2 дена исчитав некако околу 300 страни е книгата. Многу ме завлече на прва и кога сакам така книгата кога ќе ме завлече. Тогаш ми и филмовите и многу ми беше добро. Добро, друго што читаш освен Толкин? И ова... Исто ценно за читање ми е, иако имам земено одамна се од Андрей Сапковски, не знам дали ја следите на Netflix серијата Вичер. Како не? Одлична серија. Тоа исто базирано на тие книги. 2 сезони, сега спремаат и трета. Да. Браво. Значи, сакаш возбуда, мистика, мач и магија. Тако сум ја по авантури повеќе, зашто и во Зодијак сум стрелец и стрелците секој сакат нешто возбудливо. Авантура и така. Беше ли на сајмот на книги? Да, па баш, затоа ја отида си кога Хари Потер книгите, зашто литература макар конечно ги има на македонски цел комплет, така да... Цел комплет го зема, браво. Да, колку книги и колку чини? 5900 е регуларно, со попуст беше 5100. Колку книги? 7 се вкупно. 7 книги, добро.
Океј, јас ти благодарам што се На јави. вас фала и Еве ги многу затемала и книгите што почесто да ги има у било која на телевизија. Па види, не зависи од мене, ќе зависи од вас луѓе кои ќе Така, говорите така, за така, тоа разбирам. да спомнете. Ја можам само да се надополнам. Фала ти многу, поздрав, лека ноќ, Многу пријатно. пријатно. Еве ги книгите на Џ.К. Роулинг, Хари Потер, како што рече и он самиот, 7 книги, Реликвиите на смртта, Полукрвниот принц, Редот на Фениксот, Пламениот пехар, Одајата на тајните, Каменот на мудроста и Затвореникот од Азбакан. Во рамки од 950 до 650 денари се книгите, комплетот и сигурно некој попуст. Ова го најдов на literatura.mk. Инаку, ја должам, имавме пред некој ден интервју со Маја Платнар за Здраво живо. Ова е низината книга, која е и низината борба, готвење на сирова храна и како најдоброто од храната да се приготви за најдобри ефекти. Се вика мојата жива кујна. Маја Платна што ми напишала од срце за најдобриот новинарски шизик човек. Што е ова? Фала, Маја. Само живото раѓа живот. Значи, живата храна лекува и подмладува. Ова се само поглавијата, воведот во книгата за рецепти, почетокот, како и се случило препородување. Не е лошо и едно породување да и се случи, нема врска тоа со мене. Рецептите. Еве го најбитното она за нас. Смути, супи и сокови, како се приготвува, што се приготвува. Леп крекери и суви колачи. Леп од пченка, леп од хељда, леп од довес, леп од пулпа од цедени сокови. Значи, пак на некој начин да имаме у глава дека јадеме она што сме навикнати, но малку по-квалитетно млеко од бадем, мајонез од сончоглед, путер од индиски ореви, а ова е, луѓе, ова е еурокрем. Ова е неверојатно. Значи, индискиот орев, кога ќе направиш ти и спасираш такво пире, тоа е чудесија кога ќе го пробаш. Ти се нормално од зачините што ќе го направиш. Солен прелив, намаз или па за торта и што ти ја знам. Главни јадења, жива пица, жив кетчап. Имаме гледач на линија, пушти го песто од босилек, лазања, карамелизиран кромит, хумус од зеленчук и така натаму. Ова е книгата. Добро вечер. Добро вечер. Добро, надвор ми бучат автомобили, внатре ми е жешко. Срам да И има. што да правиме сега? Не, мислам катастрофа. Да земеш добро, нешто да се ладиш. До каде стигнавме? До добра храна? До кај сакаш ти? До кај сакам? Јас сакам да има добра храна и добра ракија. Кај има добра ракија? Во Кавадарци. Каде во Кавадарци? Ајде, не ги знам селата. Па не ги знае селата и затоа после кога ќе отидам ја таму ми давате празноверица. Сакам убава ракија. Нема, па шо? Јанко, Јанкин. нели емисијата Јади Бурек? Не знам. Ти знаеш. Јас само гледам. Шо гледаш? ТВ Сонце. А друго? Шо друго? Секој вечер вас го гледам. Сноши даваат еден Јади Бурек, реприза, што му се намршни малку. Не знам зошто беше работата. Шо правиме сега? Да викнеме полиција или да викнеме СЈО?
До каде стигнавме? А? До каде стигнавме? Не знам, ти кажи. Стигнахме до почетокот. И? И што? Што правиме сега? Не знам, па кажи ми, еве се јави да ми чекам да ми кажеш што да правиме сега. А што да правиме? Јади бурек и тоа е тоа. Тоа е тоа. Тоа е тоа. Слушнав дека во аеродром имало по 50 денари бурек. Што имало во аеродром? По 50 денари бурек. И? Тоа е многу или ефтино или скапо? Во аеродром ќе си купуваме бурек од таму. Да си жив и здрав. Зетин ќе си купуваме од Албанија. Уствари масло, не зетин. Така. Така. Иде ли бурек со ракија? Оде како не оде. Не оде ќутек по ќутек. Ќутек со ќутек. А ќутек Да. и ракија иде ли? Како? Ќутек и ракија, дали идат? Идат заедно. Ама ќутек по ќутек не оде. Не оде, не. Не А оде. ракија со ракија највише слушај, оде, мислам. Имам една желба. И јас. Ајде, Смилја Митреска фати пуштија да ја чуеме. Не сме ја ни видели, не сме ја ни чујали. Добро. Што гледаш кај мене пред масава? Како? Што гледаш кај мене на масава? Не гледам ништо. Јас пред мене гледам само зидови. Само зидови. Да. Па нели гледаш јаде бурек редовно? Па гледам. А зашо не гледаш сега? Па и кажаа ми да испаднам да намалям телевизору и затоа не гледам сега. Така. Кај мене на маса, пред да излезеш, што имаше на маса? Кока-кола. Добро, И Кока-кола. кафе. Кока-кола. А дали имаше ракија? Не, јас пијам. Значи нема ракија. Јас пијам. Одлично. Добро утро. На мојата маса има ракија. На твојата има. На мојата нема. Па не, стави си. Па стај ми. Треба јас ти ставам. Па ти ми бараш песна да ти пуштам. Ти ми... Кој беше, кој го извади чекмеџето од джебу да му ставаш? Сулјани Бојđe ли беше? Ама он даде 50 евра за таа емисија. Ти колку даде за емисијава? Колку дадов јас? Да. Јас не давам ништо. Па и ја не пуштам ништо. И што? Треба јас ракија ти турам. А треба јас да ти пуштам? Ќе дојдеш на госте кај мене, јас ќе ти ставам. Важи, ќе дојдам кај тебе и тогаш ќе ти пуштам песната што ја сакаш. Добро. Готово. Нема проблем. Наредена. Ајде. Ајде. Аревидерци. Auf Wiedersehen. Продолжуваме со разговорите за културната и интелектуалната надградба на македонците и за престојниот саем на книга, каде што нели најдовме многу книги кои можат да ни го разубават, културно да не воздигнат, да не образуваат и да не просветлат. Секако тука и мојот омилен Џордан Питерсон, кој се надевам дека кога ќе го сретнам, ќе можеме да се запиеме ракија, онака продуховено, за да му покажем каков е македонскиот народ и што чита. Они имаат, македонскиот народ има печатници за 20 александриски библиотеки кај што се пече ракија, прават книги, па и ние читаме, како овој претходниот чита од сабајле до вечер чита, поручек чита, додека иде јади бурек чита, па ќе отиде у читална, па ќе отиде у печатница, па тоа читање. Добро вечер за следниот гледач, повелете во програма. Добро вечер. Здраво, повелете. Јас се јавувам од Битола. Здраво, господине, повели. И сум Лукаровски Пете. Добро. Јас сум како да речем, да ве поздравам вас, можам, и вашата екипа. Меѓутоа не можам да ја поздравам емисијата, пошто тоа нема да ми одговори. Ќе ви одговори?
Ако ја поздравите и емисијата во здравува поздрав. Не, само водителот и оној што не ги гледаме што ја вршат буквално цела работа. Да, упорно ти, не знае, со надчовечански напори тоа го прават секој ден. Јас ќе ви кажам уште еднаш се јавив. Да? Тоа беше одамна пред 5-6 години. Сега останав без работа и сум дома. И читаш гледам книги. емисијата. И читаш книги. И пајде ми текна, реков, чекај да звонам. Ако, фино ти текнало? Фино ти текнало. И сега што правиме? Првиот пат се јавив за некоја спортска тема. Беше некоја темна. Не знам ни на што беше. Сега мислам дека немате некоја тема. Мислиш или си сигурен? Па... Прашувам само. Не е страшно. 50-50. 50-50. А да повикаш пријател? Не мора. Ајде, добро. 50-50. 50-50, добро. Што е вашиот одговор? А, Б или С? Не знам ни што е прашањето. Кога би го знаеле ние прашањето, сите одговори лесно би дошле. Тоа е најголемата филозофија во животот. Се смејам. И сладко се смејам, оти ми е смешно. Остана без работа, што работеше? Сум работа. Нема врска. Не е ни битно. Не, ама не да. Имам братче во Австралија, тој ме финансира, што се вели... Што ти е, гале? Дури од Австралија доларчиња да паѓат, ти будала ке работиш. Седи уживај, бе. Кој видел аеродравата? Не можам така, не можам така. Не, се осеќа дека си работлив. Да. Се шегувам јас, знам, се осеќа дека си неимар, трудбеник дека си. Така е. Што би сакал да работиш? Што би сакал да работам? Кога на прашање ти одговараат со прашање, тоа е прашањето за кое самиот одговор се наметнува кога прашањето се одговара со прашање. Да, повелете, да слушам. Слушам. Што би сакале да работите? Ајде да ви кажам сега, тоа е една кратка приказна, нема да ја должам. Јас сум рударски техничар, број 37. Рударски техничар, број 37, запиши таму. Никогаш не влегов во рег Битола. Иако давав, не знам, преку 2-30 барања за не знам. А овие што ми беа школски, тие уствари не ми беа школски, тие не завршија. Тие завршија факултет на крај и сега се главни во РЕК. Не знам. Ова како се вика едно Новачевски или на Елемо. На што? На Елем. Елем. Добро. Точно. И? Тоа знаеше да работи само со голфој и до голф тројка. Аха. Хоќе ништо. Така. И сега е директор на не знам на што е. И ја не знам. Заврши факултет. Тој не знае кај е техникиот факултет. Не знае буквално. Не знам. Ајде да не... Не бе, зашто баш... Ама таман ни тргна муабетот. Што го прекинуе сега? Така убаво течеше, што да ти кажам? Викам, на олку метуше само млеко, ако ми пушти, па кај ќе ни е крајот? Сега што ќе правиме со тебе? Значи, у РЕК Битола треба да те вработиме, директор да те клаиме. Како, што треба, кого треба да притиснеме? Не му барам за директор. 37 сум рударски техничар. По број. Што треба да работиш таму? Ништо неќам да работам. Оти не играм ни за едните, ни за другите. Значи, Затоа не ме примат.
Значи да те примат на работа и да не работиш, као и сите други до сега. Нормално. Па нормално, па така е бе да се знаеме. Да живеете Австралија. Ќе работиме. Видел некој, род работа. Абе, ајде, молим те. Кој овие за здрава храна, ајде пријатно, лека најде пријатно, кој ќе речат, треба вода да се пие. Бре, ај стај вода у кондура. Океј, реков режија, фала и пријатно. Стави вода у кондура. Дали е добро и за кондурата и за ногата? Не. И тоа после сакаш ти у стомак да го ставаш? Па ако вода у кондура не чини, како ќе чини у стомак? Ама тури ракија да видиш како пубаво одма и мириса и ќе омекне и све. Значи, ракија се една, две, три, ова, она, пардон, реков како капе, нема да викаме ракија, не е убаво, гледаат млади деца, ќе викаме книги. И земи книга, стави у кондура, милина, па после земи, прочита една, па друга, па трета, па земи собрани дела, па земи една гајба од книги, вака, отиди. Супер е, мислам, на ова, ми рекоа само трагедија жива, на сајмот на книги немало лесковачки плескавици, а лани биле продадени 40.000. На што личи ова, више нема лесковачка плескавица на сајм на книги. Па зашо идеме таму? Зашо? Како човек може да се надгради, а да нема у себе едно 5.000 единици на холестерол и уште толку промили на ракија? Ти знаеш што му прави тоа на телото и на умот? Тоа космос, тоа wormholes, па тоа паралелни универзуми. Имаме друг гледач со кого интелектуално ќе општиме за читање книги и слични сродни активности како читање книги и читање книги. Добро вечер и повелете. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Се приклучив можеби малце подоцна во емисијава, но видов литература и книги, па викам да се јавам. Само за тоа збориме цело време. Да, литература иначе ми е омилена. Значи, горе во Сити Мол, светски и избор на книги и кафичот да прочиташ книга, само да ги поздравам нив. А и да не заборавам да ве поздравам вас и тебе, Јанко, што во ова време најде време и простор да искористиш за книга, да зборуваш смело и храбро, ти честитам. Нема ни смелост, ни храброст во ова, но ајде, бидејќи имаме и сајм на книга, кажи ми дали посети, дали откри некоја книга, дали купи, што читаш? Се јавувам токму поради тоа. Добро. Гледам литература, ја спомнавте, не е проблем ако препорачам 2 книги во рece, така нема. Напротив, тоа е интенцијата на денешнава емисија. Така. Јас ги купив 2 книги во литература, едната е од странски автор, едната е од македонски. Ајде да видиме првата е од наслов. Ханс Рослинг, Повтори. Фактологија, односно 10 причини поради кои погрешно го гледаме светот и поради кои се е многу подобро отколку што мислиме. Топло ја препорачувам на секој здраворазумен човек. Значи, само факти и точни работи кои што стварно ќе ни го променат погледот кон светот. Молам авторот уште еднаш. Фактологија, Ханс Рослинг. Го има во литература. Фактологија, има физиологија, има ревматологија, има Тошо Малерот, има вовед во космологија, Тошо Малерот монологија. Да, не се продава, мислам дека 700-800 копии имаше на македонски. Ајде да идеме тогаш на автор. Ханс Рослинг, значи они Ула Рослинг и Ана Рослинг Ренлун, тоа му се децата. На англиски не знам како пише. Не се појавува на литература, баш ми е жал. Добро, ајде да пробаме втората книга. Горе, тоа е фактологијата е поише научна, да речам, не би допрела до пошироките маси. Да, али затоа на книга МК, македонскиот автор не на литература, туку ја има на книга МК Фактологија. 10 причини поради кои погрешно го гледаме светот и поради кои се е многу подобро отколку што мислиме. Ханс Рослинг би така. Еве, издавачки центар 3.
Еве ја книгата. Да, тоа е. Добро, звучи интересно, вика. Супер книга. Да, вика, свесноста за фактите е навика која го намалува стресот и гради ставови засновани врз свести и аргументи зошто расте бројот на жители на светот, колку млади жени се школува, колку мина живеат во сиромаштија. На овие и други едноставни прашања за глобалните трендови луѓето систематски даваат погрешни одговори. Толку погрешни што шимпанзата кои случајно би ги избрале одговорите би имале подобри резултати од новинари, нобеловци и банкарски инвеститори. Ова е страшно добро. Јас ќе ви извадам еден цитат од книгата. Тоа е следно: науката не ги е гајле за вашето лично мислење. Кратко и јасно. Така и треба да биде. Така и е. Фактите не се трема предмет на личното оценување. Спонзорска ракија у фрижидер. Се задржим на фактологија, но подраго ми е да го пофалам Петар Стојановски со Храмот на надписите. Значи, таква мистерија со авантура, напишано врз основа на мајската култура, се чита у еден здив. Значи, стварно супер. Храмот на надписите е трилер, авантура во стилот на Индиана Джонс. Да. Интересно е што во овој момент... Поглавја се лесно се чита, интересна и го задржа вниманието од почеток до крај. Одлично. Многу ја разубави и ја разбранува во позитивна смисла емисијава вечерва со твоето јавување. Имено да ти морам да подсетам дека пред некој ден имаше една многу добра сцена каде што иде една серија се вика Moon Knight на Marvel, каде што се занимава научна фантастика, со суперхерои, со египетска митологија и гробот на Александар, телото на Александар, да, Марвел и така натаму, Марвел, ама во Марвел стил, знаеш, и така. Така е. И сега ова со мајве, таман, Храмот на надписите некако ми се надоврзува во позитивно, она што ми каже трилер авантура. Супер. Има и мистерија делумно, Одлично. али стварно интересна книга. Стварно ви ја препорачувам и да ги поддржиме македонските автори, не да ги. Почитуван, ова твое јавување е како новинарски прилог од терен. Ја би ти се заблагодарил како на колега за твоето. Фала ви за одвоеното време. Поздрав до вас и до сите гледачи. Поздрав, баш беше ова информативно и интересно, драги мои. Одиме понатаму, одиме. Донеси го бе цело шише овде кај ќе точиме, шо ти е гајле? Го снема. Се зачита таму кај у библиотеката. Имаме специјална библиотека, ги лади книгите. За поубаво да ги читаме. За мене, еден од најголемите умови на 21 век е Џордан Питерсон. Овој човек заслужува сета слава и ловорики. Се работи за канадски неуропсихијатар кој ги разби сите илузии на кансел културата, на либералните, джендер, кои шарени, кои добија сила во оваа деценија затоа што беа силно финансирани од Сорос и сродни организации и баш затоа што се финансирани и успеваат политички, мислат дека се што ќе кажат е во право. Но Џордан Питерсон е малку поинтелигентен и малку над целата тоа. Понесен од великаните на западната мисла, од различни домени на науката, од религиозните списи на најголемите книжевни дела на човештвото, а пред се од својата долгогодишна практика како клинички психолог, Џордан Питерсон ја резимира вродената етичка, психолошка и филозофска мудрост, преточувајќи ја во 12 едноставни начала за животот вреден за живење. Оваа книга, фала Богу, преведена кај нас, а бев еден од оние кои навистина лобираше упорно дека оваа книга мора да ја имаме, а ја најтопло ја препорачувам секој што сака да го преживее овој 21 век со сите овие. Не, мојата спонзорска каква таква, срам да ти е што ми остаи, не ја однесе у библиотека, да толку беше популарна што притисокот на јавноста беше огромен и Џордан Питерсон направи апдейт и апгрейд со надвор од редот, out of order,
со уште 12 животни правила. Книгата, дури и на негово изненадување, беше многу повеќе од што тоа очекуваше он, затоа што навистина ми стигна ракијата моја. Ја пијам газирана ракија, вие како сакате. 12 животни правила, 3, едиција 3, ете ја. И ова, мислам, ако сте збунети, ако не знаете како да излезете во овој хаос, во оваа перверзија од живење, Джордан Питерсон е спас. Джордан Питерсон е, ја не знам, малку му фали на овој човек орел да му се стави. Благодарам, дај ми широк кадар, а ако ќе го тргнам не е страшно, ајде. Ако се гледа, добро. Ако има, нека се гледа. Шалом, знам гледач има. О, звук кој ме обара. Живеам на ова, Вода со меурчиња, зар можеше нешто подобро цивилизацијата да измисли? Уште од малку кога имаше оние клакер соди ги обожавав. Имаме гледач, добро вечер и повелете. Добро вечер, Јанко. Добро вечер, господин гледач, повелете. Темата во врска со книгите. Браво. Може ли да ќе се задржам до темата? Добро. И сакам да кажам, имам еден пријател кој се е писател, али сега во моментот пишува бела книга за спортот. Поточно за фудбалот. И он предходно и бил активен во спортот, во фудбалот и тоа во нешто погоре во ФФМ и е упатен у многу работи и така што се сретнав со него пред некој ден и дебатиравме баш во врска со тоа и ми кажа дека книгата што ја спрема за македонскиот фудбал, за сите згоди, незгоди и случки, мистерии и кои што следат во иднина. Добро, но таа не е се уште издадена, така? Да, ја спрема, не може да ја издаде затоа што треба да види сега тоа што ќе се случило, он што го кажува набрзо, и тоа сака он да го напише во книгата. Така, да го надополни, добро. Да го надополни. Good, alles good. Што можеме ние да помогнеме? Ако може да споделаме на информација што ми кажа што ќе следи во книгата, ако може. Не може. Нема да ја купиме. Слободно, ми се шегу. Ало, шефе, дигај ручне ујади бурек се јавуваш, не ова дрнданија. Се зезаме, збори слободно што сакаш, уживај. Вака сега. Дечкото ми кажа има информација. Да? Дека се спрема големо некоја си матни работи во ФФМ. Значи, сега моментално во прва лига има 4 албански клуба и сега идат со сите наместени утакмици во втора лига Запад, каде што е втора екипа е Воска, прва е друга екипа и сега ја форсираат таа да влезе да биде пета екипа што ќе биде во прва лига. Затоа што ќе игра во бараж, дали со Скопје или со уште еден клуб, не знам. Сега другата поента што ми ја кажа човекот е вика ако влезат 5 екипи вика во прва лига, сега ќе направат вика се спрема режија втора лига да има само една. Значи Истокот како втора лига да има што е една? Вака, една лига да биде втора лига. Сега се две лиги, Запад и Исток. Втора лига има две лиги, Запад и Исток. Во Истокот има 12 екипи, све македонски екипи. Во Западот има 12 екипи, од кои што 6 или 7 се албански екипи. И сега што сака да направат? Во првите 6 во табелата се 4 влезени албански екипи во Западот. И сега ни ќе направат 6 екипи од Запад и 6 екипи од Истокот да формираат само една втора лига. И така што ќе влезат пак 4 екипи, 5 во втора лига албански и во прва лига ќе имат 5 албански. Така што меѓу првите две екипи и 3 во втората лига ќе бидат пак албански. Значи во наредното коло ќе влезат уште 2 екипи
во прва лига албански. Значи ќе бидат 8 или 7 албански екипи, само 4 ќе бидат македонски екипи во прва лига. Тоа спрема господинот председател на ФФМ. Човекот ми каже следи, вика, тоа ќе биде наскоро. Ќе се формира една втора лига, која што ќе бидеш од запад 6 екипи и од исток 6 екипи, ќе се формира една. Тоа е целата работа. Дали мислиш дека некој ќе се насекира за ова? Ама ја се насекирав. Не, Јас се насекирав. Дали мислиш Значи, дека јавноста масовно ќе преземе, ќе се побуни или нешто ќе... Ама мора да се побуни, значи ова мора више, нема више, не може више. И со Бугарија, и со Грција, и со градење, и со све, па и со фудбалот те уништија. Значи катастрофа. Ајде да се кладиме. Слушај. Ајде да се Значи, кладиме дека све ова глад ќе помине. Гледај сега случај, значи нема да помине. Не, ова ќе биде сега голема скаламуција. Човекот ми покажи некои имиња на судии кои се тројца македонски судии кои што имат доказ дека тие намерно суделе две утакмици за Воска кои што у 90 минута 0-0 и дават пенал, на другата на тоа такмица досудува слободен удар. Значи, две утакмици 6 бода и поклонува на таа Воска, за да влезе во прва лига, да го запркне Вардар. Сега, знаеш ли што е што по мене мислам најболното? Значи, работнички, да му пуштеше на Вардар, да речеме, како што си пуштаат сега Ренова на Шкендија, Тетекс на овие, Шкупи на овие, да му пуштеше, Вардар ќе останеше во прва лига. Значи, не му пушти, го избрка. Сега, знаеш што се дешава? Последно коло се игра Силекс со Воска, а Вардар игра со Кораби. Последниот доле. И 3 бода му бега Воска. Ако Силекс ја тепа Воска, Вардар ако тепа Кораби, Вардар ќе игра бараж да влезе во прва лига. Сега баш ќе видам Силекс дали ќе одигра поштено. Значи не да попушти, да игра поштено. Баш ќе ја следам таа утакмица. Значи книгата ќе се вика Напред Вардар, Дзинго Певер. Ќе видиме. Ќе видиме како ќе биде, значи ако стварно, зашто Силек е ненормално добра екипа во моментов сега. Све гази, значи може и да влезе во прва лига, сите да ги тепа се моментално. Сега они играат со таа со Воска, последна утакмица. Ако одиграат мушки и поштено, значи свака им час. Ако случајно изгубат, се знае што е математиката. Многу интересна книга. Това, Јанко, значи... Многу интересна книга. Да. Човекот ќе ја пушти и ќе ја напише, значи сега за среда или у сабота ќе се одигра последното коло во втора лига, за да се видиме кој ќе игра. Силекс влегува директно, а вториот ќе игра бараш со овој што испаѓа од прва лига со Скопје или со уште една екипа. Се ќе видиме кој со кого ќе падне. Тоа е работата. Друго, Јанко, што ти кажам, само на крај, ќе препорачам за луѓето на книга од Орхан Памук, Снег се вика. Многу добра книга. Поздрав и се најубаво. Чекај, ми се појави таа Орхан Памук некаде. Да видам што има. Поздрав. Орхан Памук. Ја нема во литература МК, да видиме во 3. Има наследството на Орхан, црна книга и го видовте ли моето? Не. Црна книга, Орхан Памук. Да видиме дали има нешто друго. Не, само црна книга има во 3. Памук рековте. Памук. Орхан Памук. Да видиме жената со црвена коса. Снег ја барам, ја нема. Да видиме, еве, само да видам кој е издавачот, ја најдов конечно. Купи книга МК Орхан Памук, издавач е Магор, година на издавање 2009, затоа малце тешко ја најдов. Еве ја книгата, добитник на Нобелова награда за литература 2006. Ете го, Снег, второ издание. Океј, ја добивме препораката со една фудбалска анализа. Ја од фудбал во овој момент, за жал, се разбирам само
дека Златан Ибрахимович го напушта Милан и ова е неговата последна сезона, дека е во ужасни болки, има 41 година и последниот надпревар ќе го игра, па макар нозе му се распаднале, само колку да на нозе и како најстар фудбалер славно се пензионира. Но не речете никогаш со него, ако успее да ги надмине тие тешки повреди поради кои игра олку малку, може ќе го гледаме, но сега за сега вестите се многу лоши во врска со овој еден од најголемите фудбалери на сите времиња, а ние одиме понатаму. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер, Македонија. Добро вечер. Јанко, јас сум во програма. Ти си во програма. Ајде поздрав за сите православни христијани со неговиот поздрав Христос воскресе. Вистина. Ги поздравувам и муслиманите, ги поздравувам и евреите, ги поздравувам и атеистите, и сатанистите, и космологистите. Тоа јас. Да, ти. Повели. Сега пред малку видов на Фејсбук дека Кире, не знам дали денес или вчера, Кире Лазаров наполнил 42 години. Нашиот великан, спортски великан кој ја презентира Македонија како вробен ракометен играч. Нели? Наполни 42 години и добил интересна полема. Многу убаво. Дали следиш за што збориме вечерва тука? Мислам дека откако следам, луѓето зборуваат кој што сака. А јас не кажав ништо лошо. Не. Ворете. Тале, продолжи. Продолжи терај. Те слушаме. Јас го спомнав Кире Лазаров, великан наш македонски, мислам дека не е проблем така. Човекот добил интересна честитка од ЕКФ, нели, ракометна Европска федерација, во која му викаат дека сакаат времето да застани и да ги гледаат неговите ракометни убавини, или кои ги прави нашиот великан Кире Лазаров, кој е најдобар стрелец на сите светски европски првенства. 32 години има игра како не баре на 25 години. Со одлучува на превари, играше во Барселона, Франција, насекаде. Поздрав Кире, честит роден да си здрав и жив. И иđe, нели, нашиот великан во автомобилски траки, тој беше на пиедестал, така да речем, заборев се точно, баш и не видов само дека, нели, од првите тројца бил поздрав и до него и до сите македонски наши великани кои насекаде одлично ја презентираат мајка Македонија. Сакам малку и да спомнам така еден вовед да направам. Секогаш сум се воодушевувал од филмот Црно семе, во кој одлично играат глумат нашите великани глумци Ристо Шишков, Дарко Даменски и другите, да не ги набројувам. Сега, во тој филм, нали, Црно семе, наши македонски великани се на Грчки остров, каде им дават да пијат вода, а физички тешка работа нали, на тоа жешко сонце, носат камења, а не му дават да пијат вода. Им дават да пијат солена вода, би им дале вода пивка, само ако те пишат дека се грци. И тие се мачат секој ден жени за пивка вода, но не се пишуваат за грци. Некои од нив поединци подкрекнуваат, но ете така. Се храбри во најголем дел. И сега така би поврзал со еден пример кој го слушна во Егејска Македонија, каде еден наш председател на Сдружение на македонци, протегарани од Егејска Македонија, кажуваше како во Егејска Македонија, кога бил дете ученик, излегол со своето другарче, нели, во дворот на училиштето на одмор кога било, и се качил на дрвото во дворот и пееле македонска песна. Гркот, нивен учител, кога излегол и слушнал дека дечиња македонски пеат македонска песна, се збеснал, така да речем, и натерал да слезат од дрвото со голи раце дечиња да земат коприва и ги натерал да исплазат јазици.
а тој копривата ја зел со хартија во својата рака, а децава ја скинале со гола рака копривата. И тој грчки учител, нели, кој треба да шири, нели, морал, етика, едукација на тие дечиња, Зашо сум му кадар? на јазиците почнал да им трла. Ја не сум му кадар, стави таму ТВ Сонце. Сега, да финиширам. Значи, тие тогашни две дечиња македонски, ги приеле македонска песна, Гркот направил фашистички чин на деца, им трвал коприва на јазици, да им наметни страв да никогаш не запеат македонска песна. И сега си велам, ако денеска во Грција и денеска по 100 и нешто години од грчка фашистичка окупација на Егејска Македонија, со убиства, со терор, со затвори, со се, забранува да се биде македонец и Македонија. Зошто тоа сега не го прават исто и во слободна Македонија? Сега тие грчки фашисти и во слободна и независна Македонија ни прават исти терор и ние им играме на таа нивна фашистичка игра. Им танцуваме така по нивна желба како марионети. И сами се обезличуваме. Бришиме се појче македонско, дали знаменуваме, дали, не знам, други работи, со предамничка антимакедонска власт на чело, кои дали порано беа тешки србомани, сега си богорофили и кркомани, и албаномани, се и се што се, само македонци никогаш не биле. И сега видов атак врз ова девојка на која ќе пејнили на Евровизија. Како рече, сега финиширам пред 5 минути. Добро. Мислам дека поентава ми е многу важна, целта ми е многу важна и се плашам дека ти пред малку рече дека за Вардар, дека дали ќе реагираат јавноста. Па еве јас реагирам 30 години, гласот ми се зеде година и пол. Деца немам мои, дека се живи здрави твоите деца. Сите македонски деца, јас се Многу убави книги ни препорача, фала ти многу за јавувањето. Се надевам дека јавноста со задоволство, како и сите други до сега што се јавија, да кажат што прочитале и што им препорачуваат, нели? Али ти заклучи дека секој се збори што сака. Нема проблем. Имаат Србите не можеш да ги браниш, можеш само да ги обожаваш. Само они можат да извадат реченица као ко рано полуди, njemu живот у веселју проđe. Ни на македонски не можеш убаво да го кажеш. Мислам, тоа е тоа, бе, брат. Узми ракију с љубовицу и разбој брегу. Или да направиш песна како дај рибу, дај. Или Турио љубиша пиво да се лади. Али, слушај, мушки се обидов да зборам за книги, да препорачам книги, за интелектуално наобразба и така натаму, ама си го гледаме народов сега. Тоа да не ти текнуе тој, шо беше? Шо беше второто јавување? За ракија, брат. Замисли да речев, а каде има најдобра ракија? И крај емисијава ке гореше, ака пожарникари, тиру, риру, ја да ти кажам, не. Walking Dead, Джордан Питерсон, дојди у Македонија и спаси не. Овде више ни светители не помагаат. Ни свети Димитрија, ни свети Ѓорѓија. Овде и они од озгора гледаат и се крстат. Не со една, со две руки вака се крстат. Има една друга книга, која може би ми е една најдрагите, не по содржината, но туку по формата. Ова е книга која пред околу издадена 2009, значи некаде ми падна текстот во врска со оваа книга пред околу 15 години. Снежана Штрковска со низината издавачка куќа Аквариус внимателно следеше мојата импресија и моите експликации во врска со книгата. Инаку книгата е од авторот Майкл Талбот. Майкл Талбот, може да го дајдеме, да, ја ке
концентрирам. Книгата се вика Холографски универзум. Ова е фантастична една работа која многу нишки, едно потполно ново гледање за универзумот и од област на космологија, но и од област на квантна, нова, оригинална, па ни од Холивуд не искористена идеја. Майкл Талбот се надоврзува на една теориско размислување на двајца руски научници, но он го дава дека универзумот е во суштина холограм. Го објаснува тоа со многу начини, а зошто мене ми е оваа книга особено драга? Особено драга ми е што оваа книга, кога е објавена и преведена, стои ова. И ова е можеби единствено сведоштво каде јас сум ставен во моето име стои на една интелектуална мисла, на една изворедна, луцидна теорија на размислување која иде до Бог и понатаму. Првите 10 примероци од ова издание се нумерирани. Примерокот број 1 се наоѓа кај ТВ водителот Јанко Илковски и со златни букви е отпечатено 001. Ја не сакам да бидам горделив, да се возгордеам, но во позитивна смисла, немајќи друг збор, се гордеам со оваа книга и ете што сум придонел публиката и јавноста да дојде до една ваква книга. Што може да прочитаме како неколку реченици кои во ова 400 страни. Ќе барате Снежана Штрковска, мислам дека оваа книга ја нема, ако има некоја копија да купите од незе. Постојат докази кои укажуваат на тоа дека нашиот свет и се во него, од снегулките до стеблата на јаворот, звездите, паѓачки и електронот што се врти, се само слика, налик на дух, проекција од ниво на стварност која е до толку вон нашата, што буквално е вон времето и просторот. Главните архитекти на оваа зачудувачка идеја се едни од најеминентните мислители, физичарот од Универзитетот во Лондон Дейвид Бом, штитеник на Ајнштен и еден од најпочитуваните светски квантни физичари Карл Прибрам, невропсихологот од Универзитетот Стенфорд. Во својата книга Холографски универзум, Майкл Талбот ни ја дава зачудувачката нова теорија на реалноста која ги објаснува сите мистерии на физиката, па дури и паранормалните способности на умот. Фасцинантна книга за читање. Добро вечер за следниот гледач. Вечер. Добро вечер, повелете. Од Скопје гледач. Мило ми е. Вака, моја препорака. Добро. Од Кирил Лазаров, да се наговарзам на претходниот гледач. Да кажам патам една поговорка, дека не знаете од се идва нешто што од се има нешто добро. Значи, тоа што се јави претходниот гледач има добро, побуди ке не е да ги слушам двете книги од Кирил Лазаров. Првата е Седмица, втората е автобиографската Секојашна победа. Значи, респектно поддршка за Кирил Национале. Тоа е за, ајде, пак да бидам успет на другите гледачи. Ќе кажам и некој од немакедонски јазик. Ако, слободно. Пази кој вука храниш, тоа што ја читам моментално, доктор Кенан Црнкич. Значи, тие што се... Повтори да чујам поубаво. Авторот е доктор Кенан Црнкич. Добро, како се вика книгата? Пази, во оригинал, не ве? Пази кој вука храниш. Пази кој вук го раниш. Јас знам книгата, јас знам суштината. Добра книга, добра препорака ти ова. И на крај порака до младите читатели. Значи, ја поддржам цела на интернет книги и во формат и се. Меѓутоа, почет паѓам во генерациите плюс 60, им препорачал да патат книга во раце, во писмена форма.
значи во пишана форма. Не на компјутер, не на таблет. Значи, почувајќи од тие дома што имам, мислам млади генерации, сите, ама зашто книга, зашто купуваш, ја има на интернет. Друго е кој ќе има во нека се јави некој го побие ова што јас го кажувам, ќе бидам благодарен. Ти благодарам за јавувањето. Сепак да знаете како, до некаде сте во право кога се работи за уживањето, за пиењето на книгата, и јас сум од тие кои сакаат аналогно, но кога нешто ми е многу важно и сакам да го прочитам, а го немам, ќе го прочитам и во дигитална форма. Значи, Библијата дали ќе ја читам во рака или ќе ми ја проповеда некој, се едно е. Знам. Благодарам. Може да си ставам од мојата ракеја? Не може. Добро. Океј, одиме со следниот гледач, Лена. Ало? Ало, добро вечер, повелете. Добро вечер, Јанко. Добро вечер, господин гледач. Јас се извинувам сега, не знам што е темата, гледам книги. Па што книгата? Збориме за ракија, право да ти кажам. Каде има најдобра ракија, се јави, книгите така стојат расфрлани. Значи, еден се јави, збореше дека у Кавадарци имало најдобра ракија, на почеток, не те лажам, најсериозно. После јас се надовржав дека сакам така погазирани алкохолни пијалаци, така нешто. Да. И тука некако се вртеше муавето, па книгата. Прво. Да, повели. Сакам вака. Респект видов тоа книгата дека број 1 стои Јанко Илковски. Дан на било има 2009 е да. Тоа не е шала. Сериозно. Исто не е шала и тоа што 30 години сте на телевизија и тоа не е шала. Исто респект. Тоа е шала. И за тоа. Фала ти во секој случај, нам што сакаш да кажеш, фала ти. Не, знаете само што сакам да кажам. Сега ќе ви кажам што сакам да кажам. Сега доаѓам дома, гледам цело влае облепено со плакати, некои со летоци, борба за влае, од влае за влае. Пазете да ви кажам нешто. Се борат луѓето против црква. Сакаме црква во влае, луѓето викаат никако црква да остане таму, не знам, некој љулеш. Одлично. И не треба црква. Нека не прават без црква. Зашто? Ја не разбирам, пази, не даваме пари за таа црква, тоа финансира друг. Приватници се финансираат црква, така е. Џамија да им даеш 10 џамии ќе изградат од влае, ако нема албанеци. Тогаш нема да има од влае за влае. Тогаш ќе има муклец. Тогаш ќе има штурци у влае. Плакати. Штурци су ушли у влае. Да, Јанко, не знам дали ти запознае со ова борба за влае у влае, што сака народот. Не знам. Тебе меќа црква, тоа сакаат. Фино се кажати? Ама, види, Јанко, дозволи. Црква не сакаат и не сакаат градинка. Значи, пази, црквата ја означува верата, градинката и иднината. Чека се. Еве ја отворив вратата, ај да не бидам малициозен. Еве, прво што гледам, борба за влае. Влае ви го честита Великден. Значи, луѓето и овие не се против христијанството и против нашите вредности. Овде не можам да најдам дека колку изгледа убаво влае, поддршка за родителите во Капиштец, кој дворот на школото Киро Глигоров, најновото и најмодерно школо го дадоа на приватници да си прават кафулиња. Мене ова за сега ми изгледа интересно. Јанко, да, види, јас сум роден у Влае. Да, добро. Ја можам да кажам дека Влае можеби едно од најубавите населби во Скопје. Ако има негде зеленило, спортски игралишта, детски игралишта, тоа има во Влае. Единствено ни фалеше црква и градинка. И народот, овие борба за влај, не знам, кои се не дава црква и градинка. Па тоа е невиден народ. Ја најдов, од април 3, вели ова игралиште се бориме да го зачуваме, за него пишувавме многу. Во новиот предлог Дупнам, неговото место е планирана црква со 40% простор за мемориален центар или гробишта. Сметаме дека игралиштето и зеленилото мора да останат тука, а ако црква, ако може да се прави на друга локација, која е под државна собственост, например, плацот против К маркет, каде на предлог на Дупот има маркица за стамбена зграда. И Влае 1 на локација на која МПЦ изразила заинтересираност повеќе
пати за овие 30 години. Ама ова е инат и лаги се. Вика дека игралиштето, не знам дали го знаеш, покрај Вардар, што е кај мостот. Добре. Тоа игралиште беше направено од самопринонес. Така? Ама тоа игралиште беше само асфалт. Едно игралиште за одбојка, едно за кошарка, едно за мал фудбал. Сега градоначалникот Стефче Акимовски го осветли, стави рефлектори, стави извештачка трева, клупи, зеленило и едно 100 дрвја. 200 дрвја. И сега они викаат дека тој игралиште ќе се покрива, ба тоа е жива лага, не знам зашто народот го лажат народот. Ја не можам да го сватам тоа, па ја кога бев на 15 години да имам струја и рефлектори, не може да спијам дома, тамо ќе спијам. Па ще ми се ти кажу. Да. Убаво место е тоа, ова си останува исто. Они викат ќе се покрива, а таа зелена површина што ја гледате не према Партизанска, него према Хром, таму треба да има градинка, значи не натака, обратно. Да. Игралиштето, тука е паркинг и паркингот го направи градоначалникот. Немаше тука паркинг за коли. Единствена улица во Скопје што нема ни една кола паркирана на улица е таа улица. Ова, видите. Пушка. Види. Сега тука лево, идете сега лево. Добро. Пред Галава. Овој простор сега служи за измет на куќиња. Тука сега сака градоначалникот и општината да направат градинка. И ова земјиште е приватно, луѓето се бунат, сакаат зграда, а не за куќиња да прават измет. Ама општината и градот извејсува градинка. Па од тоа пубаво има ли бе? Значи сите тука граѓани, децата да се ги носат малите деца у градинка, да не идат преку Партизанска, да не идат у Карпо 4, да не идат у Хром. Ја не знам ова, не можам да го разберам. Ова е какви проблеми има у државата, какви ова најубавата населба се бунат против најубавата населба. Не знам дали ме разбирате, Јанко. Не е битно дали те разбирам или не, битно е ти што ќе кажеш на јавноста и она да те разбере. Јас се борам, Јанко, види, Јанко. Те разбирам. Дали постои некаков начин за некаква институционална борба, ова што го да ти кажа нешто. Јас борев со луѓе, добро луѓе, зашто не сакате градинка и црква? И одговори добивав, знаеш какви одговори? Каква црква? Црквата е у нас, тука, вика, у срцето, у душата. Викам, гони се и ти црквата што е у тебе, црква сакам ја, бе. Па дај да ги срушиме, кој што викаше Мирко Попов, да ги запалиме сите цркви, чим се у душата. Вика, црквата ми е тука, вика, у душата, у срцето. Да, стапнал тој у црква. Добро, окей, ти благодарам за јавувањето, нема проблем, ако не иќа црква, нека нема црква насила, убавина не бива. И да не се направи црква, зашто благословена земја, пошто они све у срцата, па зашто и попови, па зашто и МПЦ, па зашто и крстови, па све чим имате у срцата, терајте сега, што да кажеме. Никому не му е забрането. Така што тоа е тоа. Али, па фино, може џамија или нешто друго да никне, зошто да не. Тогаш да видиме што ќе имаат во срцата. Благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Денеска од Маја Платнар ми подари една книга од Благој Ристевски Платнар. Долна земја и колумни. Тоа е книга издадена за Табернакул од покојниот Благој Ристевски Платнар. Камен воденички стана грамада и граните од срце ни се свали и огнот на нашата надеж дека ни се може и ќе не биде. Само од себе се завали вивна бувна. Сега саде троа да се караштисаме, некоја песна да му испееме и орце за рамо фатени не баре на Ѓерев да навезиме и толку. Треба да се дозбере летината, да не се остави да скапи, да джигблоса, да се расточи маката и наша и печалот. Фантастичен човек со збор, писател, драматург, колумнист, дипломиран на Филозофскиот факултет Скопје 75-та, особено внимание му посветува на богатството на македонскиот јазик, транспонирајќи го во
култивиран драмски дискурс. Тој е еден од ретките автори кој умее драмските текстови да ги пишува во стихувана форма и со специфичен архаичен збор. Обработува теми од македонското милје, македонските митови и од македонската историја на политика. Драмски текстови, награди и така натаму, и така натаму. Ја добив оваа книга не да ја промовирам, Маја ми ја подари. Ја, за жал, како што сум приглуп и површен, не сум ја прочитал, а требало многу одамна да ја прочитам. Тоа се моите резили. Одиме понатаму, уште една книга која од онаа лесна, интересна, леплива белетристика и од која најверојатно ќе произлезе некоја игра за PlayStation, ако и веќе не е излезена, се вика Skyland, острови во ветер, на Дейвид Карлај. Се работи 2078 година во една исландска база вкопана во земја. Младата доктор Лили Карлај работи на експеримент кој има за цел да го промени лицето на нашата планета за секогаш. 2251 година на новата ера, во свет составен од парчиња земја расфрлани во воздухот, борбата за опстанок на еден тинеџер и неговиот татко станува незаборавна авантура. Како е ова споено? Skyland, острови на ветер. Издание на... сега ќе уклучам да си ја завршам мислата. Просветно дело АД. Просветно дело. Нашите легенди. Издавачки. Добро вечер за следниот гледач. Повелете во програмата. Кој е најубав? Пушти. Да чујам звукот од телефонот. Шо вика? Телефонот. Пушти го телефонот. Преска, знаеш, го прашувам, му викам на телефонот. Викам, кој е најпаметен? Ти. Кој е најубав? Ти. Кој е најдобар? Ти. Добро, ај. Чим така викаш. Добро вечер за следниот гледач, повелете. Слушај, абе Кадаров ми го направи цилиндар да носам? А? Не стануј сега, само овакво. Не сум навикнат со олко, видиш? Рака ќе ми излезе и ќе им брцам тоа у масата смокито и пивото да им мацам на луѓено. А? Вака идеме со... Не тој Кадар, овој Кадар. Не, другиот Кадар. Овој Кадар. А? Слушај, и онака сум мало дебело, полесно да го... Не знаеш дали полесно да го заобиколиш или прерипаш, уште ова. А? Не го премеривме или вака иде, не сум приметил. А ни ти. не ми менјај, сега Кадар завршувам, ќе одјавам емисијата. Сега, баже да беше, ќе ти речеше, а кај ти е грешката? Не, обично, знаеш како сум? Не, може би ти намерно вака, затоа што сум прасе, да не ми се гледаат моите сланинчиња, чварчиња и така натаму, ме ставаш во еден таков поизбалансиран, да бидам шармантно неодолев, знаеш. И дамите викаат, абе, слушај, симпатичен е, бе, гледај го каква енергија, овој, да те грабне у руки, ово, она, не. Јас сум заљубен у една жена, no. Јас сум како лебедите. Јас сум, нема, една и до крај на живот. Сега гледам ја по шајки и пајки, ама тоа заради опасноста. Да не дојде, нели? Не, али тоа е еден лебед. Ништо. One on one. Последното јавување за вечерва, драг почитуван режија или предпоследно? Треба болја изолација да направиме. Не, супер е. Одлично е. Кога што умира телевизијата, не телевизијата у светски рамки. Пропаѓа. Новинарството, ово, она. Бидејќи еден обичен јутјубер стајал мобилниот парче прави. Телевизијата не може, не знаат. Ние сме диносауруси на умирање. Ние имаме публика која тешко еволуира, која не може више подалеку од носот. Толку е капацитетот, знаеш, тоа Тито и толку завршува целата работа.
Едните Гоце, другите Тито и толку е свето гледат. Децава 300 на сат, со ова све е тука. Ние кога сакавме да го сурфаме светот, ни требаше кутиште со матерична плоча, со 500 гигабајти хард диска, јамне моćни, не владееме светот и тоа умре за 5 години, а децава со процесорска сила да ти измисли лек за рак за 24 сата, ти го прелистува од А до Ш целиот свет, а децава не знаат. Не, ние сме тие. Ние само сега, ако е паметно, една убава парцела, достоинствено, да не се трошат, да не губат време у сурфање за погреби, за ова, за она и да се джитнеме онака ласта, лака. Драчево! Доле и само фрлај земја. И додека земјата, господаре, ој Абдалов, стварно, го земам, земај го. Свети Михаил, дај тоа брцница кој ми... попунет. И гейм овер више да заврши. Окей. Чекај, имам ја гледач овдека на Вибер. Уклучиме да видам што сака да каже. Ало, добро вечер. Окей. Добро вечер. Добро вечер. Господине Славчо, сакавте да се вклучите во емисија преку Вибер. Повелете. Ало, добро вечер. Да. Добро вечер. Треба камера да уклучам или? Не. Само почнете да зборите и малце потивко вашиот телевизор, да не си го слушам гласот. Скоро се намален. Треба камера да уклучам или? Не. Од другава страна, ако нешто се нади. Голем поздрав до тебе. Ако може книга добија да оставим податок така. Која книга, бре? Голем поздрав до тебе. Која книга? Тие што цитираш некако. Не ти ги давам, тоа се мои книги. Зашо да ти давам книга? Која книга, бре? Па не. Од чиста култура. Ма немој, ти биди културен, дај ми мене книга. Како тоа си се јави, дај ми книга? Да ти давам колата. Еве ти камера од телевизијава. Како бе така? Славчо бе, како бе така бе? Дај ми ја книгата. Сум дал пари за книгава. Кажи ти што книга си купил последно? Не си фер. Ти мислеше дека ова е делење книги, жалам се, шегувам, не е делење книги, ова е промоција на книги, култура. Луѓето се надпреваруваат на полето, благодарам за јавувањето. Ова е емисија за луѓето кои го сваќаат светот како поле за културен надпревар помеѓу народите, а еден од најголемите културни надпревари е читање книги, не гага книги, туку оние што купуваат, читаат, пишуваат, зборуваат за книги и така натаму. Ете, јас денеска имав избор да правам муабет каде има најдобра скара, најдобра ракија или најдобра сладкарница во градов, решив да зборам за книги. Иако, така, имавме 3 јавувања барем за алкохол. Што значи тука е процентот негде задржан. Последното јавување за вечерва. Остај. Кој е најубав? Кој е најпаметен? Кој е најдобар? Кој? Фала, лека ноќ и пријатно. Тоа беше се. И последната работа која имам, чекај, овој се утепал од звонење, да видам што сака Антонио Бојаджиевски. Ајде, ќе пробам јас да го добијам од мојот компјутер, пошто имамо многу пропуштени позива. Имамо, лепо. Од мојот компјутер, пошто имамо многу пропуштени позива. Имамо, лепо. Видиш, класичниот телефон ти се обраќа со ти. А овој вика... Како ти звучи? Како ми? Нема разбирачка, нова технологија е тоа е. А со обичниот телефон имаш личностен однос, градиш. Океј,
И последната книга за вечерва, гаси телефони, гаси све, гаси струја да заштедиме малце. Ева, ако терете со емисија, не, да скратиме, не, зашо ме терете, многу сте интересни. Цело Евана да се јавува кај Јанко и струја троши, плата на први. Шега на страна, драги мои пријатели и пријателки, има една книга која ниту е забавна, многу е тешка. Но ако сте со вистински правилен мајндсет, ова може да биде и многу поучна и многу охрабрувачка книга. Книгата е многу ретка и тешко се наоѓа, може би во некои цркви или места каде што се продава православна литература би можела да се најде. Дај ми ја горната камера да изцентрирам. Книгата се вика Вистинската слобода. Романски новомаченици и исповедници. Реков дека е ова многу ретка книга, тешко се наоѓа вакво нешто. Романски новомаченици и исповедници во периодот од 1942 до 1964. Ова се новомаченици и исповедници кои пострадале во времето на и живееле и пострадале и делувале во времето на комунизмот. Изданието од 2017 за Струмица. Книгата издадена по повод 50 години од возобновувањето на автокефалноста на Македонската православна црква, Охридска архиепископија и е посветена на нашиот свет владика, митрополитот Струмички Наум. Страдањето е дар Божји. No objection, доволно за книгата. Ако сакате, прочитајте повеќе, но првиот наслов се ви кажува. Цела суштина на живот и битисување. Лека ноќ.